Министерке Мила Царовска, концептот за државна матура е еден од подобрите концепти кои што ги воведе владата на ВМРО-ДПМНЕ и силно го поддржувам. Да, силно го поддржувам. Тој е направен согласно словенечкиот модел и мене лично, ако ме прашувате, нема потреба таму да се чепка, но во услови на пандемија, во услови на пандемија кога по ваша, еве ваша проценка ќе имаме 90%, тоа се 10.000 и над 10.000 ученици, немаат компјутери, вакво нешто сме немале, не сме можеле да предвидиме, ама вие требало да предвидите за олеснување на, не велиме ние да не полагаат матура државна, тоа е услов за на факултет, се разбира. Но тие имаат сопствени барања и вие треба да ги сослушате. Значи, која е вистината? Од задолжителните предмети од испитната програма се исклучени неколку содржини само по предметот македонски јазик и литература и толку. Дали со тоа што се наведени скратени испитни програми по предмети физика, хемија и географија, свесно се наведуваат учениците да полагаат нешто што можеби не би го одбрале? Што е скратена од испитната програма по географија кога за прв пат се полага оваа година? За другите предмети скратена програма нема. Како може да се каже комисијата која ги креира прашањата треба да се насочи да креира прашања од пониско ниво? Па зарем комисијата досега ги нема составено прашањата и како вие влијаете на тоа? Претходно велевте лесни и поедноставни прашања, а сега прашања од пониско ниво. Значи, јас прашање лесно и пониско ниво не сум слушнала за таков критериум досега. Значи, членовите на комисијата за подготовка на прашања за испити мора да се водат според утврдената правила и критериуми. Значи, дали тоа ќе значи дека ќе бидат усогласени само со подрачјето знаење од Блумова таксономија, затоа што велите препознавање или помнење на основни факти, но не и со останатите нивоа од истата. Значи, има многу прашања по однос на спремањето на самиот тест. Тој почнува да се припрема уште од октомври месец. Кога почна пандемијата, се знаеше дека ќе трае цела година. За се нешто требаше да се има план Б. Вие план А немате, а не план Б. Значи, план Б требаше да имате и за матурата. Е, сега, барањата на матурантите за нас се оправдани заради пандемијата и заради невозможноста на учениците да ја следат наставата. Не сум задоволна од одговорот и немам дополнително прашање.